Нов ценовен шок за граѓаните. Поскапуваат струјата, горивото, гасот, па дури и цигарите. Најголем удар за џебот на народот е новата повисока цена на струјата од 3,4%. Од утре, таа наместо досегашните 4,05 денари за киловат, скапа и 2,03 денари ефтина, сега ќе се продава за 4,18, односно 2,09 денари. Тоа значи дека на секои 1000 денари за сметка, граѓаните од наредниот месец ќе плаќаат дополнителни 34 денари. На основ на што покачуваат ние? Нема на основ, ние спрема стандардот на населението и тоа да покачува струјата е многу. Нереално, нереално. Сега да е сушен период, па да идат на термоелектрани повише. А сега хидроцентралите можат да работат со полн капацитет. Зошто да се покачи? Како што има криза сега малку кај народот, ипак за народот ќе биде тоа некој мал удар. Освен струјата, од утре со нова цена се и горивата. Тие поскапуваат за 2 денари по литар. Новата цена на Евросупер 95 ќе изнесува 83 денари за литар, на Евросупер 98 ќе биде 84,50 денари и на Евродизелот 70 денари за литар. Шо ќе се прави со ово гориво? У Европа најскапо гориво е. А до кога ќе иде? А горивото чим ќе скокне, сѐ ќе скокне друго. Тоа е скапо ептен, претерано више. Цените се европски, а стандардот на плати и животот е никаков. Повисоки давачки го секираат народот кој и онака крај со крај врзува тешко. Очекувам, очекувам. Чим се покачува струја и горива, тоа иде автоматско сѐ. И на исхрана и на сѐ, општо на сѐ. Како ќе се преживува, не знаем. Заедно со новата цена на гасот и цигарите и очекуваното покачување на основните прехрамбени артикли, народот летово ќе се поти не од температурите, туку од цените.